Спорното прашање за името на Македонија треба да се реши на начин прифатлив како за Скопје, така и за Атина, изјави портпаролката на Руското министерство за надворешни работи Марија Захарова. Таа повторно обвини за мешање на западните земји во решавањето на спорот, со, како што рече, единствена цел да го внесат Скопје во НАТО. Одговарајќи на прашање дали Москва ќе го призна името Република Северна Македонија и дали ќе има дискусија за ова прашање во Советот за безбедност на Обединетите нации, Захарова посочи дека Министерството за надворешни работи на Русија постојано зборуваше за преспанскиот договор и дека релевантните коментари може да се најдат на страницата на Министерството. И како известно, Русија признала Республику Македонија под ее конституционным наименованием. Како што е познато, Русија ја призна Република Македонија под нејзиното уставно име. Москва од секогаш се залагаше и продолжува да се залага. Прашањето за името на оваа држава да се реши на прифатлив начин за Скопје и Атина. Захарова рече дека во процесот на одобрување на договорот од Преспа се направени сериозни прекршувања на домашното законодавство во една од страните, како и на меѓународните правни норми со силен надворешен притисок. Македонскиот премиер Зоран Заев во интервју за регионалната телевизија N1 за спротивставувањата кои доаѓаат од Русија на постигнатиот договор со Грција оцени дека сето тоа е поради членството во алијансата. Запад е присутен овде еш од бивша Југославија. Западот е присутен овде уште од поранешна Југославија, со милиарди евра помош, но одлуките ги носиме ние. Русија е наш пријател, како што ни се пријатели и Соединетите Американски држави и ЕУ. Но, ние ги носиме нашите одлуки. Русија е против проширувањето на НАТО и тука е проблемот. Ние сакаме добар однос со Русија и се надевам дека ќе го напредиме тој однос. Заев додава дека го разбира ставот на Москва, но дека над 80% од македонските граѓани се за НАТО и тоа мора да се почитува. Македонскиот премиер во интервјуто за N1 вели дека не верува дека Русија ќе се обиде да ја блокира имплементацијата на договорот со Грција.